Се бара оставка од единствениот министер од регионот, министерот без ресор Ахмет Ахмедовски. Веќе извесен период претседателот на ПЦЕР Самка Ибраимовски и негови поддржувачи водат интернет кампања против Ахмедовски, директно барајќи негова оставка. Кои се точните причини за барањето за смена на Ахмедовски, лидерот на ПЦЕР не конкретизира, но според она што јавно се коментира, веројатно Ахмедовски не сакал да ги следи инструкциите на ПЦЕР и се дистанцирал од личното влијание на Ибраимовски. Дел од порталите наведуваат и дека Ахмедовски почнал лобирање за смена на Самка Ибраимовски од кормилото на ПЦЕР, по што уследиле и неговите барања за смена на министерот без ресор. Засега јавно Ибраимовски се огласи само за наводното барање за негова смена од кормилото на ПЦЕР. Како ќе ме разреши мене кога јас сум претседател на партија? А зошто да не останам на чело на партијата? Сум до 2020 година. Уште 4 години членството ме бара. Се знае како се менува претседател на конгрес. Некој ако сака сам да си прави конгреси, нека си прави, тоа е негова работа. Јас сум претседател до 2020 година, а после тоа ќе видам дали ќе се кандидирам или ќе е некој друг. Изјави за порталот Скопје 1 Самка Ибраимовски. Од друга страна, министерот Аксел Ахмедовски се дистанцира од сите барања за негова смена со образложение дека досега такво нешто никој не побарал од него. Веќе два месеца има интензивни обвинувања на моја сметка дека наводно не ги спроведувам стратешките цели на стратегијата, дополнително и на стратешки цели за други работи кои што во моментот не сакам да ги коментирам, меѓутоа, за ваша информација, овие недоразбирања се еднострани, не потекнуваат од моја страна, за ништо не сум информиран, ниту со мене е воден разговор. Меѓутоа, сметам дека овие недоразбирања во иднина ние ќе ги надминеме, исто така ќе допринесеме да, како што ни е заложбата, да работиме во интерес на граѓаните на Република Македонија, со надминување на овие недоразбирања, претпоставувам и од другата страна, доколку има желба, сето тоа ќе се надмине. Инаку, министерот Аксел Ахмедовски, кој по професија е правник, во владата на Зоран Заев е задолжен за имплементација на стратегијата за подобрување на состојбата на Ромите.